Благодарам за присуството, почитувани новинари, за вашето присуство на денешната пресконференција. ВМРО-ДПМНЕ апелира до институциите кои што се грижат за владеење на правото, да не приведуваат недолжни луѓе, брзајќи да покажат некаков резултат за немилите настани кои што се случија во Собранието. Во текот на вчерашниот ден, до нашата партија пристигнаа информации дека се приведени повеќе луѓе кои што не сториле никакво насилство или кривично дело, а полицијата ги држела со часови во полициска станица, и апелираме до министерот за внатрешни работи да не ги пречекорува тие надлежности, бидејќи дел од нив добиле и притвор без елементарен доказ дека сториле било какво кривично дело или насилство. Треба да се разграничи многу прецизно неколкучасовното влегување на одредени граѓани во Собранието, во Народниот парламент, заради насобран револт и гнев од антидржавните политики на Социјалдемократскиот сојуз, од оние неделовнички и други постапки кои што биле спротивни на демократските процедури и да се разграничи од оние поединци кои што без оправдување и без никакво прифаќање нанесле тешки телесни повреди на присутни пратеници или други личности во Собранието. МВР и обвинителството треба да се свесни дека за некого да приведат и изнесат пред суд, треба да имаат цврсти докази за сторено кривично дело. Исто така, јавното обвинителство и судовите не смеат да имаат различни аршини за ваквите настани од настаните при насилствата врз полицијата направени од шарените протестанти изминатата година, кои што протестираа, беа потплатени за тоа и вршеа насилство врз македонските полицајци, демолираа одредени институции или истите ги оштетија. Од оние информации кои што ги добиваме, дека некои лица добиле и притвор заради вербални деликти, а без извршено физичко насилство. Оттука апелираме до судот да внимава при носење на одлуките и да се држи исклучиво до фактите, доказите, до востановената пракса, а не да понесува некаква партиска наклонетост, зависно од тоа кој на која политичка институција или државна институција припаѓа. Потсетуваме дека предизвикувач на овој народен бунт и револт е токму Социјалдемократскиот сојуз, која што 60 дена ги игнорираше граѓаните, нивното мислење, нивните протести, кои што мирно и демократски протестираа, ги провоцираше со навреди, со погрдни зборови, со омаловажувања и конечно на денот на противделовничките и незаконските обиди за избор на претседател на Собранието, го направи тоа токму во часовите кога знаеа дека на најголем можен начин можат да го предизвикаат тој револт. ВМРО-ДПМНЕ континуирано и јавно предупредуваше на сите ризици од ваквиот однос на СДСМ и од можна ескалација и го замолувавме и претседателот на СДСМ да не прави и да не превзема никакви чекори што можат да ја подгреат таа сензитивна атмосфера, но очигледно дека уцената кон него за спроведување и прифаќање на постизборната платформа од Тирана беше поважна и поголема обврска отколку зачувувањето на разумот, рационалноста и соодветното однесување како одговорен политичар. Го предупредуваме и министерот за внатрешни работи, господинот Нухију, да не врши притисок на вработените во министерството по секоја цена да апсат што повеќе луѓе без основ, со цел тој да добие политички поени или да се покаже како многу способен. Само еден невин уапсен човек е поголем преседан за кој ќе се бара одговорност, доколку се докаже дека бил приведен без основ и без докази. А најголемиот преседан сепак се случи со кршењето на деловникот и со незаконскиот избор на господинот Џафери за претседател на Собранието.